Неприфаќањето на луѓето со нарушено ментално здравје и предрасудите кои ги имаме за нив доаѓаат од непознавањето за тоа што е ментална болест. Овие луѓе тешко се прифатени дури од оние што треба да се грижат за подобрување на нивното здравје и прифаќање на средината како такви. Не само од населението, отпор има од секаде, дури од професионалците, значи не се само населението. А населението не ги прифаќа затоа што има, значи, таа стигма, што доаѓа од, знаете, од, се морам да кажам дека малку и новинарите имаат некоја улога во тоа, затоа што ако се случи нешто во градот, се кажува дека на пример пациент излегол од таа болница направил украно за мута и така натам се разбра дека допринесува за тоа и разни филмски телевизиски сценарија. Тие главни или негативни јунаци се главно некакви душени болни што прават проблем. Луѓето се плашат од нив, да не е тоа вистина, значи непознавањето на природата на менталната болест е најголемата причина за неприфаќањето. Статистиката покажува дека дури 30% од луѓето во светот припаѓаат на групата социјално исклучени луѓе. Досега во Македонија нема конкретни податоци за тоа колков е бројот на социјално исклучените лица. Ова е генерално голем проблем и не постојат истражувања во Република Македонија на оваа тема. Меѓутоа на светско ниво можам да кажам некаде околу 23 до 30% од светската популација се на некој начин социјално исклучени лица и ризични групи. Бидејќи се работи за широк спектар на луѓе, луѓе кои со ваков проблем, значи социјално исклучено лице може да биде и лице кое е невработено, па до лице со некои си проблеми во менталното. За да се намали стигматизацијата кај луѓето, потребна е поголема едукација, информации и отворени трибини, со цел повеќе да научат за оние кои имаат нарушено ментално здравје. Исто така голем допринос ќе има ако психијатриските болници се заменат со центри за ментално здравје. Значи стигматизацијата, значи кон луѓето со ментални нарушувања може да се сруши, значи во нашето општество преку едукации, информации, значи трибини од овој тип, значи како што се како што е денес. Да се едуцира, значи, населението и пошироката популација, нели, за тоа што се тоа ментални болести и нарушување. Во Македонија има два центри за ментално здравје и тоа само во Скопје.